Работниците од институциите на културата во државата денеска беа на работа, но не работеа. Лути ѝ се на владата, зашто веќе две години ги влечка и не го потпишува колективниот договор, а кој се однесува на бројни аномалии во врска со непочитување на работничките права, како што се. Значи, 15 години владее комплетен хаос во културата, со големи разлики на плати за исто работно место со иста сложеност. Не се исплаќаат додатоци по различни основи за посебни услови за работа, за прековремена работа, за работа на празници и за недела. Значи, тоа се едни работнички права кои што вработените во секој случај треба да ги уживаат, но кај нас во културата, за жал, не се уреди. Аналогно на останатите солидарни со барањата беа и вработените во трите штипски институции од културата. Наместо работа, имаше протестна седенка. Денес единствено штрајкуваме, значи од утре ќе продолжиме со редовните работни обврски и ќе бидеме во исчекување на одлуката на Министерството дали после 1 јануари ќе го спроведе колективниот договор кој што го бараме да се потпише. Иако протестот е еднодневен, многу лесно тој може да биде пролонгиран доколку владата се обиде повторно, како што тие велат, да се извлече. Но доколку немаме никаков одговор и не се исполнат барањата, после новогодишните празници ќе штрајкуваме до конечно исполнување на барањата. Во државата засегнати со овој проблем се околу 1800 работници од културата, додека во источниот регион бројот е околу 200.